Јас кога размислувам и зборувам за различностите или како се нарекува односот меѓу заедниците, повеќе сакам да зборувам и да размислувам на тоа што е заедничко меѓу нас, а не што е поделено. Во основа националниот идентитет е заеднички идентитет. И ние мислам дека во Македонија ние не разликуваме што е национален идентитет, што е етнички идентитет, и тоа е главниот проблем. За жал, ние сме држава која што некому се допаѓало или не, но јас цврсто стојам на тој став, ние немаме национален идентитет заради тоа што сме држава на племенски заедници, и тоа е за мене клучниот проблем кој што ја оптеретува оваа држава изминативе 30-ти на години, и тоа е сериозно прашање пред се за политичката и правната наука да дефинира што е национален, а што е племенски идентитет. Но ја нема да зборувам повеќе на таа тема, тоа само го нафрлив како момент на она што е дебата во обштеството околу уставните измени. Повеќе сакам да зборувам за улогата на медиумите во процесот на градење на заедништво или процесот на функционирањето на медиумите како силен инструмент во тоа дали не дела некој или не обединува некој. Новинарство како новинарство во овој момент, а веројатно и во иднината, во следните неколку години, особено зборувам за мејнстрим медиумите, е пред сериозен предизвик, и ако, според моја лично мислење, ако продолжи во оваа форма како што функционира сега, веројатно ќе се најде некаде на патот на исчезнување на ова што е вистинско новинарство. Да, борбата против фейк нјуз, борбата против лажни вести, затоа што денеска социјалните медиуми се практично главната улога ја имаат на известување на медиумите, е важна и клучна и суштинска, суштински аспект во тоа како функционира новинарство, затоа што секој може да биде новинар, дури не мора да бидете новинар, може да бидете фейсбук профил и да креирате став од типот дека нели цел свет е Македонија, и или цел свет е Албанија, или цел свет е Србија, и тоа го споделуваат одредени структури и терат понатаму, и народ верува во тоа, но улогата на мејнстрим медиумите мислам дека тука е изгубена. Не е тоа само случај во Македонија, тоа е случај секаде во светот, затоа што ако на времето телевизијата се мислеше дека ќе го уништи радиото и не го уништи, веќе сме во ситуација да социјалните медиуми ги уништија печатените медиуми. Тоа е една од ситуациите секаде во светот, и обштеството во светот, не само Македонија, тешко се соочува со тоа. Но, за среќа, во светот постојат интелектуалци кои размислуваат малку поинаку и се решени да го моделираат идното новинарство во нешто кое што се разликува од она што денеска го познаваме некако формално новинарство. За жал, во Македонија и во регионот тоа е се уште далечно, но за среќа во дел од развиените држави во светот тоа е веќе се напредна фаза, и е во фаза на дури на академска структура, структурирана во универзитетите каде што се изучува новинарство, тоа се нарекува конструктивно новинарство. Тоа новинарство подразбира, не зборуваме ние за тоа што се случува, за тоа што секој профил, секој медиум, секој политичар се ги пренесува своите ставови, и не се водиме по тоа што денеска политичарите размислуваат, тука се водиме по тоа што ние ќе им понудиме на нашите гледачи, на нашите читатели и на нашите слушатели, и тоа се вика процес на нудење решенија. Значи, конструктивното новинарство е нешто кое што за жал ке нас е далечно, но се надевам дека на некои вакви дебати во иднина можеме да разговараме повеќе на таа тема. Тоа се посериозно станува дел од академските кругови на универзитетите кои изучуваат новинарство, и тоа подразбира новинарство кое не се занимава со проблемот и со негативните аспекти на проблемот, туку се занимава со анализа на проблемот и нудење на решенија на проблемот. Да, за некого тоа може би ќе изгледа дека тоа е може да се претвори во некаква политичка платформа на некакви власти или опозиции, но не. Точно се
академската наука точно веќе дефинирала што и како подразбира тоа конструктивно новинарство, и јас сум еден од луѓето кои што сметам дека ние треба да се фокусираме пред се како мејнстрим медиуми на тој аспект, за тоа што ние не можеме да нудиме негативни вести 24/7, кои што веќе цел ден ги има, него на граѓаните треба да им понудиме решение на тие негативни проблеми. Не ќе навидам скромен, иако во суштина не сум човек кој што сака да се фали, него јас, да речеме, пред неколку години, може би 3-4, работев на еден проект кој што беше поддржан од USAID и Американската амбасада, се викаше на иста страна. Тоа беше токму тоа замислено како концепт, како да им понудим на гледачите да видат позитивни приказни од македонското мултирелигиско предсе и мултиетничко општество. И уште на стартот, например, се соочив со многу коментари, кој ќе гледа глупости, разбираш, како да имам сега, разбираш, второ, нема да има никаков рейтинг, нема да има ова, нема да има она, како ќе ги најдеме, како ќе ги собереме луѓето да разговарат. Но, на еден начин, почна емисијата на иста страна и заврши со 66 епизоди. Тоа три сезони, ја бе пресекен за тоа. Но оно што ми е мене важно е што анализите на таа емисија покажаа дека луѓето сака да гледат позитивни примери. Јас сум свесен дека во македонското општество не е таа реалност која што јас сум направил во емисијата. Точно е. Но таа реалност постои, но ја не е на површината. Ја нема во медиумите, ја нема на, во јавност. Едноставно, јас се обидов да ги изведам приказните таму некаде задлабочени во длабината на луѓе кои што живеат у Согле, луѓе кои што живеат во некои маргинални средини, кои што живеат меѓу себе и кои што функционираат меѓу себе, надвор од политичката оптеретеност на политичките проблеми кои што ги има обштеството. Тие на крајот од денот може да бидат политички различни, може да бидат и етнички различни, и верски различни, но знаат и умеат да концепираат нешто што се нарекува соживот или нешто што се нарекува разбирање меѓу себе. И ќе споменам на пример, налетав на различни средини низ Македонија. На пример, деварскиот крај кај што апсолутно немаше никаков проблем, но тетовскиот крај кој што беше многу, речеме, инертен на таквата ситуација. Прво се обидувавме да споиме различни свештеници од МПЦ, од ИВАЗ. Сакам да ги изнесам на улица да видам како луѓето ќе реагираат, затоа што сметам дека ако ќе видат луѓето заедно, поинако ќе размислуваат. Инаку ми се случува интересни ситуации. Например, ајде, не именувам сега луѓе кои како, но една ситуација да снимаме во Трговски центар меѓу свештеник и од МПЦ и ОДЖА и да налетаме на, да речеме, муслимани кои што го напаѓаат во чата. Што сега ти правиш, муабет? Низ муабет сваќам и они сваќаат дека луѓе во ствари сакаат да го видат тоа, ама едноставно се плашат да го видат тоа. Имаш ситуација кога еден свештеник го убедувавме да се сретне со еден оџен, викам, знаете како, не, ако ќе шетам низ Алмаска средина, ме гаѓаат затоа што носам мантија, ме гаѓаат со камчиња малите деца. Добро, окей, не ви виделе, му викам. За да ми се јави после емисија, ми рече, знаеш што ми се деси? Ми пукна гума во една алмаска средина и поминува деца, истите што ме гаѓале со камчиња, и викаат, а те гледам на телевизија со оџава, ти пукна гума, сега ние ќе те поправиме, разве? Не ќе да должам, но мислам дека во нашето општество не треба да го оставиме просторот на политичарите. Јас го разбирам Максим, он се бори за влез во парламентот, го разбирам и Висарган, го разбирам и како се беше подпредседателот на влада, заменик, вице-премиерот, кој што сака да биде премиер 100 дена. Го разбирам и Христијан, го разбирам и Ковачевски, и Јахмети, и сите ги разбирам. Но не може да се градат политички поени на различностите во Македонија. Значи, знаете како, ние сакаме, има еден пример, интересен кој зове, ние сакаме да ги внесеме турците да направат джевер, ама ќе ми направиме крст пред зградата, разбирате?
Значи, ќе направиме крст после пред зградата, нема ние го направиме, ќе го викнеме Тодор Петров. Разбираш, ќе направи крст. Значи, од друга страна, е да не бидам сами, ние сакаме да бидеме, да го правиме Охридскиот рамковен договор како нешто што е заедничко, ама ќе направиме орел на нашето победништво во 2001 во сред Бутел и во сред Чер. Не, не иде така, не се градат така меѓуетнички односи. Ние треба да направиме нација која ќе ги обединува македонците, албанците, турците, сите на крајот од денот ќе бидеме условно кажано македонци или крос како вика професорката граѓани на Северна Македонија, кои ќе се идентификуваат со таа нација. Разбирате? Не да бидеме паралелни светови во едно општество. Но за жал веројатно моментот на ќарење политички поени на картата на различностите се уште голема, политичките партии се уште таргетираат. Ја дури едно време кога Дуј излезе со агента зелена, вика, а, готова се откажа више од приказата, но очигледно не се откажуваат. Сите ние сме заробени во своите ентитети. Ние не треба да бидеме племенска држава на заедници. Треба да бидеме држава на изграден национален идентитет, кој што сите ќе ги обединува. Тоа подразбира од платење даноци до почитување на институциите, на системот подеднакво за сите. Тоа е моето размислување, може би е наивно, но не знам, ја не сум политичар, јас сум новинар и се радам дека барем колегите од новинарството наше, некојаш барем на медиумите, национални телевизии, ќе размислат дека не можеме да следиме пресконференции на политички партии во 21, 19, 14, кој што ги имитувала самата политичка партија на пресконференција во 11, ќе се ориентираме на конструктивно новинарство кое ќе нуди решение. Ако е утопија, да сме живи и здрави.